Значително ниски утрински температури не очекуваат во текот на викендот, според најавите од Управата за хидрометеоролошки работи. Покрај тоа што и утринава Македонија се разбуди со температури под нулата, утре минималните температури ќе бидат уште 2 до 3 степени пониски од денешниве, а позначајно спуштање ќе има и во Пелагонискиот регион. До крајот на денот ќе се задржи променливо облачно со повремено засилен северен ветер и во Пелагонија, а во текот на ноќта облачноста ќе се намалува и наутро ќе имаме насекаде во Републиката минимални утрински температури и за 2 до 3 степени пониски од овие што ги имавме оваа утро. Во текот на денот пак ќе имаме мала до умерена облачност, а кон крајот на денот облачноста ќе се намалува претежно насекаде. Сепак веќе од наредната седмица не очекува рапиден раст на температурите и значително затоплување со температури во рамките на нормалата за овој период од годината. Во недела попладне ќе се зголеми облачноста, ќе имаме повремено засилен повторно северен ветер и ќе има услови за појава на слаб краткотраен дожд. На планините, пред се на истокот, се очекува и појава на слаб снег преку ноќта. Дневните температури од недела брзо ќе се покачуваат и покрај повремените наоблачувања, до крајот на следната работна недела тие ќе надминуваат 20 степени, пред се на југоистокот од земјата. Според најавите од Управата за хидрометеоролошки работи, ваквото нестабилно време и честото варирање на температурите може да потрае и во наредниот период.